Buongiorno. Денеска се наоѓаме во едно многу интересно место за мене, кое што многу често во моите предавања го спомнував, дека во подножјето на вулканот Везув се наоѓало градчето Помпеја, кое што било со една голема вулканска активност срамнето, односно сосема било затрупано со вулканска пепел. Значи, ова за мене досега беше непознато, бидејќи никогаш не сум го посетила и не сум го видела, но сега гледам дека не се работи за едно мало градче, туку огромен град со голем број на жители и со голема структура како градска населба. Значи, ги забележуваме улиците, направени со камени блокови, ги забележуваме тротоарите, а потоа забележуваме куќи една до друга во еден редослед, во една прекрасна целина. Така да, еве, во овој дел од населбата, овде завршувам, се јавувам од друго место.